Да, имаше средба во владата на Република Македонија кај вице-премиерот Кочо Ангјушев на 5 градоначалници кои што од 5 општини кои што треба да користат од водата од хидросистемот Злетовица и представници на хидросистемот Злетовица, каде што ги отворивме сите проблеми кои што ги има реално и поради кои што Штип, еве на пример, и сите други општини не можат да користат вода, единствено Свети Николе користи вода и Проби Штип користи вода, но Штип како најголем корисник се уште не може да употребува и да користи од водата од хидросистемот Злетовица. Тоа е причини има повеќе и јас сум задолжен од страна на вице-премиерот како координатор на да речем овој проект да го продолжам да го менаџирам заедно со сите градоначалници и со представниците на хидросистемот да изнајдеме решение и во најбрз можен рок да ја информираме владата кое е решението, како тоа треба да се разреши и конечно Штип да користи да почне да користи вода од хидросистемот Злетовица, со што ќе се намали и цената на водата. И на нас ни е во интерес да ја употребуваме и да ја користиме таа вода, бидејќи ќе имаме и граѓаните ќе плаќаат по ефтини сметки за вода. Што тоа значи толожникот дека ќе го гради, тоест ќе го прави токму владата? Па вака, договорено е дека во наредниот период треба да ги утврдиме причините. Ние не сме сигурни дали се работи за таложникот, дали се работи за непрочистување на системот цел кој што е повеќе од 20 километри, кој што доаѓа до Штип или за што се работи. Јас сум задолжен да ги искоординирам сите активности во наредниот период, да заклучиме каде е проблемот и кога ќе видиме каде е проблемот, колку треба средства за тоа да се реши и на крај да го решиме тој проблем, бидејќи греота е проект кој што чини 100 милиони евра, да се искористат тие пари на граѓаните, да се земе кредит, да се изгради хидросистемот и на крај проектот да е неупотреблив или водата да не се користи. Колку време ќе траат тие анализи? Да, реално ли е 2018 веќе Штипјани да пијат вода од Злетовица или ќе барам повеќе време? Ние во наредните 30 дена до 40 дена ќе ги направиме истражувањата, анализите со сите потребни документации и потоа ќе направиме уште една средба кај вице-премиерот за да заклучиме кои се следните чекори. Доколку тоа чини пари, да видиме колку пари, кој ќе финансира и колку е временскиот рок за реализација. Така што сега сме во една истражна фаза и верувам дека во 2018 општина Штип ќе може да користи вода од хидросистемот Злетовица. На нас ни од интерес час поскоро да биде тоа, меѓутоа сепак ќе видиме кои се проблемите на терен. Имате обврски, бидејќи е земен кредит за адаптација на филтер станицата. Што со тие средства, бидејќи нема обрат доволно средства да може да се менаџира и да се враќа таа обврска. Така е, ние си ги подмируваме редовно обврските према Џајка и кредитот го враќаме редовно. До сега имаме исплатено како општина Штип околу 9,5 милиони денари, остануваат уште некаде ми се чини дека 20 милиони денари и тоа си го враќаме тековно како кредит, бидејќи е превземена обврска, филтер станицата е приспособена за да ја прифати таа вода. Сега останува во понатамошниот период да видиме каква вода, бидејќи според досегашните истражувања се покажало дека доаѓа премногу матна вода за да се преработува и за таа толку матна вода треба огромни средства за да се преработи и да се доведе во една состојба за користење. Затоа сега ќе видиме каде е проблемот, зошто е таа вода таква и во наредниот период ќе ги превземе сите мерки и чекори. Од 1 јануари колку ќе бидат сметките зголемени или нема да бидат зголемени од бунарскиот систем што ја добиваме водата? Ние како општина Штип, како јавно претпријатие ИСАР побаравме намалување на сметките на вода за 5%. Ветивме во изборната кампања дека водата ќе ја намалиме за 10%, ги направивме сите анализи и дојдовме до сознанија, според тие анализи и истражувања, дека за оваа година ние можеме да си дозволиме само 5% да ја намалиме цената на водата и во наредниот период во наредната година уште 5%, затоа што ни треба да ги намалиме и непродуктивните трошења. Тоа веќе почнавме да го правиме и ќе си дозволиме да побараме од регулаторното тело намалување на цената на водата за 5%. Очекувам позитивен одговор од регулаторното тело. Доколку тоа не е така, ќе направам напори, ќе разговарам со нив зошто е тоа така, бидејќи нашите истражувања покажуваат дека така ние можеме да функционираме со намалување на цената на водата за 5% веднаш од сега. Ќе барате ли промена на законските решенија во смисла регулаторна комисија која не живее во местата, во општините, да одлучува за граѓаните кои
воопшто и не знаат што добиваат за тие пари. Да, ќе барам, они имаат одреден закон по кој што функционираат, одредуваат одреден минимум колку таа може да биде цената на водата. Јас ќе побарам да ни биде дозволено малку послободно да функционираме, да работиме, но сепак мора да има и одреден регулатор кој што ќе регулира цената на водата, за да не се доведе во ситуација да крахира одредено предпријатие во некоја општина, каде што можеби ќе се претера со намалување или зголемување на цената на водата, но законот не е добар вака како што е. Јас веќе побарав од премиерот да се разгледа таа состојба, како тоа да се изрегулира и во наредниот период да регулаторното тело функционира, не е потребно, но под други околности со друг закон.